Па искрено мислам дека не треба да се чека за Нова година за да си поставиш, нели, цели. Не мислам ништо. New Year's resolution, дефинитивно би сакала следната година да патувам што е можно повеќе. Можеш да го сториш било кој ден од годината, како што ја го направив тоа кога се запишав на Галексија Академијата за дигитален маркетинг. Не верувам во New Year's resolutions. Ги развивам сите вештини во поле на дигиталниот маркетинг. Сето тоа што го научив досега на курсот на Галексија, да пробам да го имплементирам и да си започнам сопствен бизнис. Имам замисла за сопствен бизнис, која што полека почнав да ја реализирам во оваа година, во следната да ги исполнам сите замисли што ми се цели за да тоа биде успешен бизнис. Да достигнам ниво на сениор во дигиталниот маркетинг, можеби? Па, дефинитивно во поглед на social media маркетинг да се развивам што е можно повеќе. Да ги занемарувам небитните работи што ми се, не знам. Дефинитивно да ги откажам цигарите. Немам пороци да системите за да се одвикнам од нешто. Да ги оставам работите за последен момент и да не брзам многу. Да престанам рано да станувам. Уф, чекај. Да се пуштам во што е можно повеќе предизвици. Да бидам полюбезна. Па, поздрав начин на живот и здрава исхрана. Да се надоградувам и да мислам повеќе на себе. Не беше нешто skills, што сакам? Мо да ја искажам повеќе мојата креативност. Проучување повеќе на дигиталниот маркетинг. Јавен говор. Поредовно на часовите, затоа што најнередовен студент сум. Оформување на сопствен бизнис, барем за таргет група до кај 20.000 луѓе. Во 2022 би пробал фриленс и што е можно повеќе да патувам со фриленс. Да се фокусирам на сопствениот бизнис и да ги реализирам плановите. Се развијам повеќе на диджитал маркетинг поле и да основам своја компанија. Каде се гледам себе си? Во Африка. Со некој успешен мал бизнис. Повозрасна и помудра од сега. Head of Digital Marketing. Биди поупорна за работите што сакаш да ги добиеш. Да избегнувам токсични луѓе. Никогаш не е касно за ништо. Запиши се што побрзо на Галексија. Во поглед на кариерата, да успеам да... Чекај, секунда. Toxic people. Да не зборам, да ја служна. Чекај, секунда. Не знам. Веќе на тоа колата пак помина. Океј, ќе биде тоа или да го повторам тоа, пошто тоа ми е така. Малце повеќе на тоа, колата пак помина. Тоа ми е осмислен две години наназад, колата брчи. Па, ете да постигнам као... Ај. Немам среќа јас. Тоа е. Колку и да сум љубезна.